Почитувани, досега со проектот Работно лето под мотото Крени глас за еднината ги посетивме Струмица, Велес, Куманово, Штип и Прилеп. Остваривме преку 200 средби во околните општини на овие градови, околните села и заедно со митинзите кои ги правевме по градовите, досега се сретнавме со преку 100.000 граѓани. Иако граѓаните во најголем дел се жалат на притисоци, заканување и уцени, имаме одличен прием од граѓаните, имаме одлични предлози и решенија и затоа слободно можеме да констатираме дека Македонија навистина крева глас. Но тоа е само првото полувреме од проектот Работно лето. Работното лето продолжува и нема да запре додека не ги посетиме сите населени места и додека не се сретнеме со сите оние кои се охрабрени и кои се спремни да го кренат својот глас. Сакаме да ви информираме дека продолжува работното лето на СДСМ под мотото Крени глас за еднината. Викендов кој престои, раководството на партијата се сели во Крива Паланка и Паланечко, каде целиот викенд ќе го помине работно, остварувајќи преку 40 средби со граѓани. Веќе од утре почнуваме во општина Кратово, каде ќе ги посетиме селата Трновец, Шлегово, Кетеново, Сакулица и многу други, а секако ќе оствариме и бројни средби во урбаниот дел на градот Кратово. По пладнето раководството на општината на партијата се сели во општина Ранковце, каде ќе ги посетиме селата Отошница, Гиновци, Петралица и многу други. Доцна по пладнето ни се закажани посети на руралниот дел на општина Крива Паланка, каде ќе ги посетиме најголем број на села, ќе направиме средби во Длабочица, Конопица, Станци, Нерав, потоа во Белево, Градец, Ждилово и многу, многу други. Раководството ќе преноки кај наши активисти и поддржувачи во Крива Паланка, каде утренета во недела ќе бидат остварени средби и во урбаните делови на градот. Ќе се сретнеме и со целни групи, како што се пензионери, здружение на бранители, невладени организации, стечајци и така натаму. Викендот завршува со голем промотивно-протестен народен собир, кој е закажан за недела во центарот на Крива Паланка во 20 часот и 30 минути, каде ќе го промовираме нашиот кандидат за градоначалник на Крива Паланка, доктор Горан Младеновски. И сосема накусо, на крајот следни две општини каде што ќе промовираме нашите кандидати за градоначалници се општина Богданци и општина Неготино.